УНЕСКО вторпат го вклучува црвениот аларм за Охридскиот регион. На 125 страници се испишани сите неправилности околу грижата и заштитата на Охридското езеро во Македонија и Албанија. Заклучокот на мисијата е дека препораките за надминување на ранливоста и заканите, дадени уште во 2017-тата, не се исполнети, а се појавуваат и нови. Во извештајот се бара двете земји забрзано да спроведат десетици препораки, како уривање на дивоградбите и безусловно почитување на мораториумот за градба на крај Брежјето. Пописот на дивоградби е чекор напред, но рушењето оди бавно, посебно во земјава, се вели во извештајот. Барат за брзано рушење на терасите на брегот кои навлегуваат и во езерските води. Вакви појави се забележани и во Радош да Струга, која има најголем број на изградени ресторани на крај Брежјето. Сето тоа доведе до несоодветни интервенции, негативни ефекти врз градското планирање, предлози за проекти од големи размери што резултираа во сериозно влошување на состојбата на урбаниот, руралниот и природниот пејсаж и клучните атрибути на исклучителната универзална вредност. Со тоа, светското наследство на Охридскиот регион ги исполни условите за впишување на листата на светско наследство во опасност. Алармираат дека зголемената урбанизација и развојот на инфраструктурата долж крај Брежјето се меша со природните ресурси, предизвикува поголема потрошувачка на вода и дрва, зголемено загадување од нетретирана отпадна вода, цврст отпад и фрагментација и уништување на природните живеалишта. За некои од препораките земјава има 3 години да ги спроведе, но за поголемиот дел се бара итно спроведување.